Македонско-бугарски бизнис форум за продлабочување на соработката. Продлабочување и интензивирање на соработката меѓу Република Северна Македонија и Република Бугарија беше главна тема на бизнис форумот до 1 милијарда и понатаму што се одржа во Скопје на иницијатива на министрите за надворешни работи на Република Северна Македонија и Република Бугарија, Бујар Османи и Николај Милков, а со поддршка на Стопанската комора на Северна Македонија и Македонско-бугарската стопанска комора. Настанот беше поделен на 3 панел дискусии, на кои беа покриени секторите енергетика и инфраструктура, прекугранична соработка во делот на земјоделството и руралниот развој, геотермалните води, спа, медицинскиот туризам, потоа IT и индустрискиот развој. Во рамките на настанот, бугарскиот министер за надворешни работи истакна: продолжуваат да покажуваат голем интерес, вклучувајќи го тука и интересот за инвестирање во Македонија во сектори како банкарство, осигурување, металургија, технологии, комуникации, софтвер, а исто така и во прехранбената и индустрија и туристичкиот сектор. Активни се исто така и компаниите од Северна Македонија во Бугарија, каде што исто така имаме инвестиции претежно во прехранбената индустрија и туризмот. Денешниот форум има за цел да ги стабилизира и создаде нови бизнес контакти, стабилни, одржливи контакти кои да бидат искористени во еднината на најрационален начин, а исто така и запознаване со спецификата и можностите на пазарот на соодветните држави партнери за привлекување на капитал, како што и за да се стимулира заедничкото инвестирање со цел да се излезе и на трети пазари. На настанот своје обраќање имаше извршниот директор на Стопанската комора на Северна Македонија Антони Пешев, кој посочи дека двете земји се блиски соседи и пријатели, токму од тие причини потребно е да се работи на интензивирање на меѓусебната соработка со градење на квалитетно инфраструктурно поврзување долж паневропскиот коридор 8, но и ефикасно енергетско поврзување кои значително ќе придонесат за раст и развој на економиите на двете држави. Позитивните статистички податоци кои во првите 3 квартали од оваа година бележат раст од над 50%, се потврда дека трговската размена надминува 700 милиони евра, а покажува дека иако има многу бариери во соработката, сепак компаниите наоѓаат начини да работат. Бизнисмените од двете држави да ја согледаме реалноста и да ја прифатиме новата економско-енергетска парадигма. Дали може од едно да направиме две, дали може од еден пазар да направиме 2 пазари, дали можеме од еден профит да направиме 2. Нашата задача е да умножуваме, а не да делиме. Изминатиот период и години што изминаа беа исполнети со големи проблеми заради тоа што поминавме од криза во криза, почнувајќи од короната па преку економијата и енергетската криза, и денеска живееме со криза која настанува како рефлексија на ова што се случува со големата војна во Европа. Мислам дека светот никогаш не бил во поголемо искушение, особено Европа. Пазарите на кои што ние како држави сме премногу зависни од енергија, од нови пазари, несвојствени миграции од исток на запад, се исклучително тешки предизвици и за најголемите економии. Запрени се традиционалните извори на енергија, прекинати се ланците на снабдување, намалена е побарувачката, а на светот во периодот што следува во најава е голема криза со храна. Значи, запрена е економијата, а со тоа и светот што ние го познаваме. Сето ово упатува на потреба да се биде многу внимателен и рационален, но и многу реален, и потребно е одлично да се менаџира со ресурсите. Но сето ово упатува и на взаемна и итна соработка. На паметно инвестирање преку рационализирање, интелигентно и бескомпромисно штедење, но и прецизно насочување на капиталот и инвестициите ќе бидат потезите кои ќе бидат пресудни и тука и насекаде. Фактот останува во криза, паметните добиваат, но предизвикот
овој пат не е колку ќе добиеме, туку како ќе го добиеме тој. На настанот беа организирани панел дискусии каде активно учествуваа представници од стопанските комори, од ресорните институции и бизнис заедницата од двете држави со присуство на повеќе од 150 компании. Република Северна Македонија потребно е да работи на поставување амбициозни, но и реално остварливи цели за раст и развој на економиите на двете земји и создавање на поволни услови за бизнис секторот, инфраструктурно и енергетско поврзување, изградбата на пругите, патиштата, отворање на нови гранични премини, потикнување на меѓуграничната соработка, заеднички проекти, размена на знаење и друго. Во рамките на бизнис форумот беа подпишани и договори за соработка меѓу компании од двете земји вредни над 3 милиони евра. Компаниите од двете држави имаа можности за вмрежување и директни средби за деловна соработка.